Здраво! Здраво! Извини да ме прашам, трет влиз, дали има оваа сграда? Не. Не, нема два влиза. Два влиза се? Да. Затоа што има запишано на избирачки список дека има три влиза. Сака да ме прашам дали... Не, два влиза се. Ово е првиот и Бора справо вториот. Не, дали ги знаете никои, са тука се запишани, не знам, Николовска Томанија, Николовски Ѓурѓе, Лазаров Јован... Не. Не? Не. Василевска Сања, некако во три влиз се водат од сградата. Таму да Значи сигурно има два влиза. Да. Да ме прашам само дали има три влиза оваа сграда или два? Два. Два има? Два. А да, дали познавате никој од овие лица зашто се запишани дека живеат во трети влез? Костовски Филип? Не знам, ја сега прво сум дојдела, дете па... Битно, има два влеза, не са три? Два влеза се, два.